Универзитетна југоисточна Европа. Направете го првиот чекор кон знаењето. Искористете ги најсовремените можности на оваа пријателска средина и создадете спомени од студентскиот живот. Чекор по чекор, градете ја иднината, опремувајќи се со вештини и знаења, применливи во училниците и лабораториите, опремени со најнови алатки и технологија. Чекорете безбедно со Универзитетот на Југоисточна Европа, достигнувајќи го врвот на успехот. Нашата диплома е вашиот клуч за посветла иднина.